Република Македонија има една јасна европска перспектива и она што Европската Унија треба да го направи во овој момент е да го додели датумот за преговори и тие преговори да почнат што е можно побрзо. Секако Република Македонија треба да продолжи со сите реформски процеси со цел да ги задоволи европските стандарди кои што се потребни за овој степен на напредок. И приоритетите во таа област секако треба да бидат независноста и самостојноста на правосудството во Република Македонија, борбата со организираниот криминал и корупцијата, реформата на администрацијата и реформата на безбедносните служби. Без резултати во овие процеси Република Македонија тешко дека ќе може да напредува на тој пат и верувам дека сите во државата се свесни колку е значајно да се продолжи со реформи во тој процес и да се покажат конкретни резултати. Бидејќи доколку останеме само на декларативни заложби без конкретни резултати, Европската Унија многу тешко ќе го верификува тоа. Тоа е еден процес кој што треба да биде инклузивен, да вклучи што повеќе обштествени чинители, да се постигне со еден широк политички консензус и секако сите искуства кои што ги имаме од државите кои што биле во овој процес претходно, да бидат соодветно искористени и на нашиот пат. Секако дека нашата европска перспектива е уште одамна одредена, меѓутоа, имајќи ги предвид последните случувања, последните години, веруваме дека Европската Унија ќе остане заинтересирана за проширување кон овој дел од Европа. Одредени внатрешни случувања во Европската Унија, одредени случувања во некои од државите членки на Европската Унија, не одат во прилог на поддршка на процесот на проширување. Меѓутоа, верувам дека, имајќи го предвид значењето на регионот за комплетирање на европскиот проект, државите членки ќе смогнат сили да направат исчекор во таа насока, дотолку повеќе што Европската комисија препорача почеток на тие преговори и ова е 10-та година како Европската комисија препорачува почеток на преговорите. Првата препорака добивме во 2009-та година и доколку и понатаму се одржува ова статус кво без почеток на преговорите, тоа ќе има своевидни последици внатре во македонското општество, ќе зголеми фрустрацијата меѓу македонските граѓани и ќе намали мотивираноста на институциите да продолжат да работат кон исполнување на европските критериуми. Има определени процеси кои што не одат во прилог, меѓутоа јас верувам дека е можно да се започнат преговорите наредната година. Европската Унија има еден пристап да ги цени напредоците индивидуално за секоја држава, меѓутоа искуството во процесите на проширување досега покажува дека најчесто проширувањето се одвива со повеќе од една држава, исклучокот тоа беше само Хрватска која беше примена поединечно. Република Македонија би требало да се цени согласно незиниот индивидуален напредок и верувам дека тоа ќе биде препознаено од челниците во Европската Унија и во државите членки. Доколку Македонија остане во еден пакет со Албанија, мислам дека шансите за започнување на преговорите значително се намалуваат, што носи определени ризици и внатре во македонското општество со намалување на нашите перспективи за полноправно членство. Би требало и Македонија и Албанија да се вреднуваат индивидуално. Односите кои што ги има Македонија со Европската Унија се квалитативно различни од оние што ги има со Албанија. Внатрешните односи во нашата држава се различни од внатрешните односи во Албанија и верувам дека тоа ќе биде препознаено. Тоа може би носи определени ризици, доколку Албанија не ги започне преговорите, таа држава уште повеќе да назадува, но сметам дека Македонија не треба да биде жртва на овие ризици кои што ги има Албанија во незините односи со Европската Унија и треба ние да бидеме вреднувани индивидуално согласно нашиот напредок.